Музеот на албанската азбука во Битола денеска го одбележува 22 ноември, 109 години од создавањето на албанската азбука. По тој повод гости од сите градови во земјата денеска го посетија ова место, каде во 1908 година се одржал Битолскиот конгрес, на кој присуствувале 160 делегати од Албанија и од албанските заедници во Романија, Египет, Америка, Грција, Турција и Италија, и на кој е создадена албанската азбука, која се состои од 36 латински букви, која што е во употреба до ден денес. За мене ово е голем ден, ден кој Албанците ги соедини сите во една, со една азбука која употребуваат 109 години. Унификација на албанската азбука е денешниот ден. И така што ние од град Гостивар, од вработени во гимназија Гостивар, решивме овој ден да го посветиме на албанската азбука и да ја посетиме музеот. По, kjo është një, што значи овој акт за албанскиот народ и за албанскиот јазик. Е многу, многу значаен момент, бидејќи 109 години понапред во оваа зграда албанските интелектуалци и патриоти се збира тука и организира конгрес за да унификуваат албанската азбука. Зградата во која се одржал Битолскиот конгрес денес е музеј на албанската азбука и е ентериерно реконструиран. Во него се поставени фотографии и повеќе од 230 документи во дигитална и хартиена форма, со кои се афирмираат преродбеничките, културолошките и напредните движења на албанскиот народ. Секоја година си аплицираме со најразлични проекти во Министерство за култура, како што можете да видите и сами, спомен собата на комисијата на албанската азбука, каде што поставивме 11 силиконски фигури. За оваа година беше планирано и реализирано и народните носи, девет комплети на народни носи, кои што се во оригинална форма и се наоѓаат во поставката на Музеот на албанската азбука. Исто така, оваа година реализиравме еден проект многу битен за нас, тоа е поставување на училницата во музеот, каде што по најмодерни стандарди, во соработка со основните училишта и средните училишта од регионот, ќе можат децата да дојдат да посетат и заедно со едукаторот да научат нешто повеќе за формирањето на албанската азбука. Активностите за Денот на албанската азбука, кој е неработен ден за Албанците во Македонија, почнаа вчера со научна трибина во Битола, на која учествуваа истражувачи на албанологијата од државните институции во Македонија, Косово и Албанија.